Охрид одбројува до дочекот на најлудата ноќ во годината. Градот веќе пулсира празнично. Охридските хотелиери се преполни со гости од нашето соседство. Од Србија, Бугарија, Грција, Албанија, но не изостануваат ни оние од подалечните земји и домашните кои претежно си имаат свои викенд станови. Слободни соби речиси и да нема, а место повеќе се бара и во приватното сместување. Традиционално најбројни се гостите од Србија, кои што доаѓаат и го посетуваат Охрид. Бројката е огромна, посебно расти во изминатите три, односно е веќе четврта година. Се надевам дека, не се надевам, ние сме се покажале како добри домаќини, затоа е бројката таква каква што е, меѓутоа имаме и од соседството, и од Грција, и од Албанија, како организирани тури и безброј приватни посети на нашиот град, така да Охрид е препун. Хотелиерите долж езерото се подготвени да одговорат на потребите и барањата на туристите. Охридските хотелиери сме целосно во тек со барањата на туристите. Барањата се повеќе од година во година се зголемуваат, но затоа пак во Охрид постојано се вложува во хотелските капацитети. Се реновираат, се прошируваат ванпансионските капацитети, базени, спа центри. Имаме зголемување на квалитетот на услугата кога станува збор за храна, менија, нови менија, согласно, нели, поднебјето, внесување на традиционалната храна како дел од нашите менија, така да сме целосно во тек со денешните барања. Инаку, покрај на градскиот плоштад, забава ќе има и за сите оние што сакаат Новата година да ја дочекаат во охридските кафулиња и ноќните клубови, во поинаква атмосфера, со програма и гарантирана добра забава до раните утрински часови. Нина Аритоновска, Сител телевизија.